Времето утре во Македонија ќе биде претежно облачно. Локално има кратки сончеви периоди, но ќе има и повремени локални врнежи од дожд. Пообилни ќе бидат врнежите во попладневните и во ноќните часи, особено во крајните западни и источни делови на земјава. Преку денот ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Највисоката температура, односно најниската температура утре изутрина во земјава ќе биде во интервалот од 1 до 7, највисоката дневна од 8 до 14 степени. Во Тетовското подрачје утре ќе биде претежно облачно, ќе има повремени врнежи од дожд и ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Утринската температура ќе се спушти до околу четвртиот, а дневната ќе достигне до 10-тиот Целзиусов степен. Во наредните денови ќе продолжи променливо облачно време со повремени врнежи од дожд кои ќе имаат променлив интензитет, а температурата нема да има значајна промена. Имаме ли најави за снег, барем на планините? Па за сега нема некои големи, значи, снежни врнежи. На планинските врвови, на повисоките планински врвови, наместо можно е краткотраен слаб снег, меѓутоа претежно врнежите ќе бидат од дожд.